Потпретседателке, каква е состојбата со реализацијата на физикална терапија во втора смена? Граѓани на Велес викаат дека имаат потреба, бидејќи сега во моментов издавање на таква здравствена услуга на ова одделение имало само во прва смена. Да, тоа е точно. Менаџментот на ЈЗУ Општа болница Велес е свесен за состојбата во која што се наоѓа одделот. Ова е краткорочно преодно решение, кое што многу бргу ќе биде надминато. Станува збор за една краткорочна реорганизација на одделот, но по многу кратко време, бидејќи сме свесни за потребите на граѓаните и работиме во интерес на граѓаните, оваа ситуација ќе биде надмината и пациентите повторно ќе можат во втората смена да ги употребуваат термините и поволностите кои што болницата ќе ги нуди. Кога велите краток временски период, ќе се случи тоа во текот на летото? Да, верувам дека ќе се случи. Значи, имам информации, по консултација со директорот, имам информации дека тоа за многу кратко време би се случило.